Почитувани сограѓани, поминавме година полна со предизвици. Година што навести промени и нови содржини. Пред нас е новата 2022 година. Година во која сите очекуваме да ни донесе повеќе спокој и радост, благосостојба и подобар живот. Моето ангажирање ќе биде насочено токму кон подобрување на условите за работа и живеење. Во новата година ќе работиме на нови инфраструктурни решенија, на нови проекти за модерна општина Ново Село. Младите ќе го добијат своето катче преку мултимедијалниот културен центар, а нашата задача е континуирано да создаваме можности за да го исполнуваат животот и развојот токму во родното место. Во новата година енергија ќе се вложи во враќањето на спортскиот дух во Ново Село, преку поттикнување нови спортски активности и преку нови велосипедски патеки за уживање во убавините на нашите Беласци и Обрежда. Во новата година се посветуваме и на негата на повозрасните наши сограѓани. Преку нега во домот, каде секој еден наш сограѓанин ќе добие соодветен третман и внимание и ќе се чувствува како дел од општеството во целина. Очекувам веќе напролет да успееме да поттикнеме и овозможиме инвестиционен циклус на нашата територија, за да го подобриме економското функционирање на општината во целина, а со тоа и да обезбедиме нови работни места за нашите сограѓани. Имаме многу потенцијал, а мене ми преостанува да овозможам услови да делуваме во кругот на родното место. Миграцијата е реален феномен, но наша задача е да ги мотивираме оние кои сакаат да придонесат прво за своите семејства, да го сторат тоа во местата каде живеат, а потоа и за нашата општина да биде економски стабилна. Во новата година да се радуваме и на новиот живот кој доаѓа, заради што одделуваме од буџетот еднократен надомест за секое новороденче од општина Ново Село, родено во Македонија. Бог не благословил со прекрасна, широка и плодна земја, со многу чисти места и избрал многу свети места. Нека ни биде благословена работата во новата 2022 година. Вашата поддршка секојдневно ми дава сила и мотив да ги движиме заедно работите напред. Да сме живи и здрави, заедно да работиме и заедно да се радуваме. Среќна нова 2022 година.